општествено сме истрошани од состојбата дека ништо не се помирува. Театарот е едно големо семејство како фабрика за производство на соништа. Таму е важен секој сегмент. Мислам дека доаѓа времето кога треба да престанеме да го чекаме Годо. Годо нема никогаш да дојде, дека треба некако да се фокусираме на она што се вика секојдневна радост и смисла на животот. Зошто секогаш ми текнуваат негативните работи. Убаво е кога се ствара кога се создава за сопствената култура. Се што се случи врска со овој филм е навистина едно чудо и една огромна потврда за нашиот труд, талент. Добро дојдете во новото издание на ТВ магазинот Трилинг. Во оваа емисија ќе се посветиме особено на состојбите во културата. Ќе ставиме акцент на режисерите, актерите, продуцентите, кинематографијата. Во ова издание на Трилинг, од дебитант режисер, дебитант продуцент, дебитант кинематограф, пред речиси 7 години. За денеска, Дина Дума да влезе во друштвото на филмски авторки во светот, со наградата Нора Ефрон, на филмскиот фестивал Трибека во Њујорк. Токму Дина Дума е гостинка во ова издание на Трилинг. Добро дојдете во емисијата, Дума. Благодарам многу што ме повикавте. Најпрво честитки за наградата. Вие сте првата македонка која влезе во Њујорк и ја доби оваа престижна награда. Голем број на аплаузи во Њујорк. Но ќе почнам со почетоците на вашата кариера. Почнавте, ако добро се сеќам, 2018-2019 година со вашиот прв филм Првенче Сестри. Долгометражен филм со кој добивте исто така награда. Што беше тогаш лајф мотивот за тој филм? Како произлезе? Сушност, Сестри се снимаше во 2019 година, бидејќи нафати пандемијата, значи го монтиравме во сред пандемија. Излезе во 2021-та, така да поминавме баш долг процес, малце успори пандемијата. Во тој момент јас го развивав својот долгометражен филм прв за мене, дебитантски, Сестри. Со тоа што темата таму е малце поразлична од ова во која што се обработува новиот филм. Се зборува за две девојки, две другарки кои што извршуваат сајбербулинг врз другарка од училиштата, така да се актуализира онаа тема на булинг, која што и ден денес, жал, е многу присутна. Од каде произлезе тоа што и вие велите и ден денеска се повеќе јавност е сведок на агресија кај младите, булинг, бунтовност, од каде кај младите ваква акциозност меѓу другото се случува? Булингот од секогаш бил присутен, всушност овој филм е инспириран од вистински настани, кои што сум ги доживеала јас и сум била сведок на нив кога јас сум била на таа возраст, кога сум била во средно училиште. Но гледам дека се почесто и почесто е актуелна таа тема кај нас. Тоа е секако поради тоа што, како што кажавте, има многу анксиозност. Мислам дека нашата младина е комплетно преокупирана со социјалните мрежи, буквално целата таа анксиозност многу е поврзана со тоа. Каква слика ќе оставиш за себе, што другите мислат за тебе и целиот тој притисок што средината го создава, особено за младите девојки, мислам дека е огромен и мислам дека недоволно се зборува на оваа тема, недоволно се прави за оваа тема. Не си доволна. Ме нервира курва на шума се пуша на криз видео. Вечер преме журка, дојдете две. Ти ма ја дојдеш? Да. Јас сум бора причина за утре осека. Прекини,
вратиме. А што ќе му правиш? Не, ништо. Ти ќе го постираш. Само еден клик. Како гледате генерално на кинематографијата дома? Мислам дека во последните години, последните 10 години гледаме една промена во македонската кинематографија, каде што произлегуваат многу млади автори, се подржуваат млади автори кои имаат шанса да направат дебютантски филм и сме сведоци на тоа дека постигнуваме многу големи успеси со дебютантските филмови и генерално со филмовите што се прават. Но што за мене е многу возбудливо како млада авторка е тоа што гледам дека се подржуваат во последно време многу женски авторки, кои исто така не само што добиваат шанса да го направат свој дебютантски филм, меѓутоа гледаме дека одат на големи фестивали, се носат рамо до рамо со светската кинематографија. И тоа мислам дека навистина на свежа промена, бидејќи до скоро имавме само Теона Митовска, која беше единствената авторка жена во Македонија. Во филмот Сестри се чувствува судир меѓу традицијата и потребата од промена. Дали за вас тој судир е повеќе болен или продуктивен? Па би рекла дека е повеќе болен, бидејќи се уште тој судир не произлегува со нешто што е суштинско и што е податно за промени. Мислам дека е малку заглавено целото. Мислам дека уште не сме спремни како општество да пуштиме да произлезе нешто од целото. Ако велиме дека децата се огледало на родителите, на возрастните, значи ли тоа дека се наоѓаме во фаза на распад на воспитаните, етичките и општествени норми? Би рекла да. За жал, тоа можеме да го заклучиме. Мислам дека не е сликата таа само во Македонија. Мислам дека на глобално ниво се соочуваме со една девастирачка состојба на општество. Од каде произлегува оваа општествена хипокризија што ни се случува? Мислам дека произлегуваат долго разочарување, неможност да се променат работите и во таа насока води кон една комплетна апатија. Кои се причините според вас што се почесто ова што вие велите апатичност пред се кај младите? Таа апатичност искрено не е само кај младите, многу повеќе гледам и кај постарите. Мислам дека тоа произлегува од една состојба каде што имавме пандемија, кризи, војни, геноцид, кој што нонстоп го гледаме, постојано сме бомбардирани од секакви лоши вести, секакви новости кои нас не ни носат никаква надеж. Мислам дека општествено сме истрошани од состојбата дека ништо не се помирува, ништо не се менува. И поради тоа сметам дека посебно во Македонија сме длабоко во таа апатија, меѓутоа и на светско ниво. Вие сте првата македонска режисерка што ја добива наградата Нора Ефрон Award. Светот ви аплодираше во Њујорк. Какво лично и чувство имавте во тие мигови? Говорам сега за најновиот филм, да потенцирам скейтбордингот не е за девојчиња. За мене пред се беше изненадување што уопште бевме селектирани и што, да кажам, таков тип на фестивал беше заинтересиран уопште за да чуе ваква, би кажала локален филм. И пред се таму кога бев имав едно прекрасно чувство бидејќи дојде публика од Њујорк да го погледна филмот и навистина добив многу добар и позитивен фидбек. За мене е секогаш многу важно како публиката го прима филмот. Тоа е за мене најголемата награда. Но секако Нора Ефрон кога ја добивме бевме во шок, секако бевме пресрекни и задоволни. За нас беше тоа еден доказ дека филмот е сепак вреден. Скейтбордингот не е за девојчиња, представува македонска приказна со силен меѓународен одек која преку интимната семејна драма отвара универзални прашања за слободата, изборот, положбата на девојките и жените во општеството. Добивам впечаток дека во Оглон најчесто сте преокупирани со проблемите на младите, на девојките, на жените.
Некако откако го завршив сестра, чувствував дека не сум спремна да го напуштам тој свет на адолесценцијата и чувствував потреба дека имам уште што да кажам. Пред се бидејќи вакви филмови многу ретко се прават, особено на нашата територија, особено многу ретко се прават филмови кои што зборуваат за проблемите на адолесцентите, меѓутоа и мислам дека кога јас сум била адолесцент, би сакала секогаш сум посакувала да има што повеќе теми, што повеќе филмови кои што би можела да ги погледнам од нашата поднебја, бидејќи сме оставени на некои серии и филмови кои што доаѓаат од Америка, кои што доаѓаат од Европа, но ретко кај нас тоа се. Зошто во вашите филмови, во филмските остварувања доминира реалноста и емоциите? Сметам дека тоа е некаков мој личен печат. Не би рекла дека тоа некако на почеток не е свесно, меѓутоа подоцна тоа како го пишувам сценаријата, избирам да останам во таа реална рамка, бидејќи сметам дека тој начин на прикажување на светот многу по-лесно и по-блиско станува до публиката која ќе го види подоцна. Дали филмот го доживувате како документ за вистината? Би рекла, секој филм е различен. Не би можела баш така да го ставам во таква форма. Каква вистина вие спознавате и сакате да пронаоѓате? Мене оно што ме возбудува пред се не е нешто што ме возбудува за секој филм еднакво. Оно што во последниот филм беше случајот, ми беше возбудливо да бидам еден обсерватор со камерата, да видам како ликовите постојат во една средина, бидејќи ликовите беа вистински ликови, не беа актери. Така да им беше дозволена многу голема интерпретација на сценариото. И мојот начин на работа беше токму таков, да ги наблюдувам во нивната природна средина. Следите тренинг, гостинка во емисијата Дина Дума, македонска режисерка, продуцент, сценарист. Дума, се смени ли уметничкиот и професионален амбиент кај нас? Мислам дека сме на добар пат да го менуваме на позитивно. Веќе гледаме позитивни промени кај професионалците, кај новите автори, но и кај агенцијата за филм, која што од оваа година има и дури повисок буџет. Дали како режисерка сте имуна на политичките случувања или се интересирате? Ви создаваат некаква главоболка сите случувањата на политичката сцена од аспект како пред се како режисер, како уметник? Апсолутно. За жал, секој утро мазохистички станувам и одма отварам вести. За жал, да, ми создаваат главолоки, ми создаваат анксиозност, ми создаваат една несигурност пред се како индивидуа во ова општество. Имате ли чувство дека политиката сака да ги посвои уметниците? Во одредена смисла, да, тоа е, мислам дека баш видливо и многу ме крива дека е така. Мислам дека политиката дефинитивно треба да остане надвор од уметноста. Баш далеку надвор, бидејќи всушност уметноста е таа која огледало на целата ситуација која што ни се случува во државата. Политиката сметам дека е навлезана во културата. Благодарам за гостувањето и за издвоеното време да ми гостувате во Трилинг. Благодарам многу за поканата. Сте дипломирани и магистрирани на Националната академија за театар во Софија. Во последните 15 години има невообичаен распон на драмски
режи, современи дела, домашни адаптации на руски, европски и други светски класици. Како се адаптирате на различните жанрови? Она што го научив во мојата кариера е дека прво секогаш треба да работам тема што мене ми е интересна и важна. Од друга страна, би рекол, одговорноста која што има секогаш авторот, режисерот е што всушност ќе раскаже и ќе сподели со публиката. Некако така се обидувам да ги пронаоѓам темите и она што е најважно за театарот. Театарот е како животот. Театарот мора да дише и да го живее времето сега. Така што се обидувам да ги пронаоѓам темите кои што се важни за луѓето и од друга страна театарот треба да биде доволно храбар да ги носи во себе освен темите да ги носи и прашањата кои што се важни денес. Бидејќи сметам дека уметноста, особено театарот, никогаш не треба да се претвори во училиште по морал. Никогаш не ги работам представите со идејата дека јас ги знам одговорите или дека јас сум попаметен од своите гледачи. Идејата е секогаш во комуникацијата и во отварање на вистинските теми и секогаш се трудам секој гледач да може, одговорајќи си на прашањата и на темите, секој да излезе на крајот со една сопствена лична приказна од представата што ја гледа. Што е за вас дефиниција на успешна представа? Успешна представа за почеток на денот на премиерата ми е многу важно да знам дека сум го дал својот максимум и дека во тие 2 месеци проби сум го дал најдоброто од себе, бидејќи уметноста е секогаш за авторот еден бескрајен маратон и трка со самиот себе. Главниот мотив ние во секоја представа да бидеме подобри од самите себе. Тоа е првото. На денот на премиерата да сум убеден дека сум го дал најдоброто, а другото се разбира е комуникацијата со публиката, бидејќи големиот режисер Питер Брук рекол дека театарот е само кога еден гледа, еден игра, односно без тие што не гледаат феноменот театар не би постоел, така што успешна представа е представа која што комуницира со публиката и која што со својот долг живот ја оправдува смислата на своето постоење. Од монодрами до дуодрами сме гледале и скромна и функционална сценографија, но и гламурозна техника. Има мирни диалози, но и атлетика на сцените. Ви се случило вашите изборот на актерите или актерите да импровизираат? Да, знаете како процесот на работа, вистинскиот процес подразбира создавање на представа која што е резултат на таа двомесечна средба помеѓу мене, авторскиот тим и актерите. За да се случи тоа, јас театарот, кога би го дефинирал со еден збор, тоа е средба. Средба на луѓе. Ние мора да ги размениме нашите енергии, нашите светови и да се обидеме во тој процес потоа да се обединиме околу мојата идеја и представата да стане наша. За да стане представата наша, многу е важно да можеме да сме слободни да импровизираме додека ја работиме представата. Бидејќи импровизациите во изведба, мислам дека не се сериозен однос кон публиката и кон партнерите на сцена. Значи, импровизацијата е всушност дел од процесот на работа, според На отварањето на новата зграда на стариот, тогаш Македонски народен театар, ја поставивте вечна куќа од Плевнеш, спектакуларна представа со чилична конструкција и гламурозна сценографија. Дали се тоа скапи представи за еднократна употреба? Знаете како, најскапата представа е лошата представа. Лошата представа да потрошиме 1 денар, таа никогаш нема да го врати. Представите, јас ги делам на добри и лоши. Тие не се ефтини и скапи. Конкретно за вечната куќа, таа мислам дека имаше 3-40 изведби, што значи дека некои 24-5 луѓе ја гледале во живо представата, така што таа имаше еден долг и сериозен живот. Она што е многу важно е секоја представа пред почетокот, треба режисерот, директорот на театарот да знаат, уметничкиот директор, која е целта на представата, нели, зошто таа се работи. Да кажеме, во регионот големите продукции кога ги работам,
кога си даваме задача, не знам, да го создадеме светот на Достоевски, всушност како изгледа браќа Карамазови, кога би ги виделе вистински на сцена, или кога треба Дервишот и смртта, тој голем свет на Меша Селимовиќ, да го создадеме на сцена, секогаш е голем предизвикот всушност како литературата станува сценски израз, бидејќи во процесот мора да се пронајде тој мост, како литературата станува театар, и се разбира, некогаш е многу важно кога имаме можност да користиме техника и технологија, каде што всушност на тој начин ние визуелно зборуваме она што авторот го кажал како пишан текст. Значи, нас визуелното ни е всушност нашиот јазик со кој што се обидуваме да го зборуваме јазикот на Достоевски, на Шекспир и така натаму. Пред 20 години го режиравте спектакл по повод Денот на самостојноста, во септември 35 години државотворност. Ако креативните луѓе не се обременети со граници, дали државата не е заробена со или изолирана од национална самобендисаност? Знаете како, јас мислам дека не е срамота, не е лошо и не е погрешно човек да ја сака својата земја. Кога човек на вистински начин ја сака својата земја, тој на вистински начин и ги почитува сите други останати кои што ја сакаат својата земја. Мислам дека денес патриотизмот би требало некаде да најде допирна точка со космополитизмот. Мислам дека е тоа важното да се знае и се разбира да се сака својата земја. Мислам дека не се сака со зборови, земјата се сака со дела. Особено денес, што значи да се сака својата земја, мислам за почеток дека треба да се занимаваме со екологија, да биде чиста нашата земја, има многу работи на кои што може да покажеме дека ја сакаме нашата земја и како се сака нашата земја. Мислам дека да се сака својата земја значи да се направи подобро место за живење за идните генерации. Односно, да покажеме како ја сакаме нашата земја, треба да создадеме место и земја каде што младите ќе гледат својата иднина и својот живот. Се додека имаме голем број на млади луѓе кои што заминуваат од нашата земја, мислам дека треба да го бараме и да го редефинираме поимот што значи да се сака земјата. Јас мислам да се сака, значи да се грижи и да се остави нешто. Знаете како што велат кинезите, дека треба да се засади дрво, по чии што сенки ќе седат некои други генерации. Господин Пројковски, најдов едно интервју од минатата година ваше, во кое меѓу другото велите, историјата не научи да се промениме на подобро. Човештвото лесно заборава и повторно се враќаме на истите состојби. Играме слични игри, повторуваме исти трагедии. Светот постојано произведува крв и детски солзи. Знаете како сите изминати години, последните 2 децении, одново и одново се убедував дека времето што го живееме е време каде што ќе се занимаваме со други вредности. Ова што се случува денес во светот, не ми беше сватливо дека може да се случува, дека всушност некако низ историјата доволно пати сме ги играле едни игри што се викаат војни, поделби и така натаму, и дека всушност ќе се занимаваме со некои нови вредности, но за жал се покажа дека не е така. И мислам дека човештвото, она што денес најлесно го прави, тоа е производството на тони и тони литри детски солзи, и дека всушност тоа е најлесното. Ако се вратиме на мојот омилен автор Достоевски, тој вели дека кога ќе падне макар една детска солза, дека човештвото ја губи смислата на своето постојање. Така што изминатите неколку години ја работев Мајка храброст на Брехт, една антивојна драма која што точно зборува за апсурдот и бесмисленоста на војната, но тие се наша реалност. Јас понекогаш во своите представи ја поставувам тезата дали е тоа истата цивилизација каде што припаѓаат Микеланџело, Моцарт, Достоевски, Шекспир, Блаже Коневски, Петре Андреевски, и истата цивилизација која што константно произведува тони литри крв. Затоа мислам дека човештвото има кратко памтење,
за жал и дека всушност историјата е само еден круг, некако како Дали историјата ни се повторува и зошто не умееме да извлечеме поуки од погрешните, можеби, чекори од минатото? Туку тие само се повторуваат. Јас мислам дека една од причините за многу проблеми, конфликти во секојдневниот живот на луѓето, бесконечната потрага по лажни вредности, всушност доаѓаат од заборавањето на човекот дека е смртен. Кога ние би живееле константно со идејата дека сме смртни, дека сме со рок на траење, тогаш многу од работите би сватиле дека се бесмислени, затоа што човештвото константно создава проблеми и војни кои што стануваат само терет на некои идни генерации. Генерациите добиваат како наследство терет и бреме, а не добиваат научени лекции по кои што би требало да живеат или да проложат. Така што ми се чини дека тој е еден апсурден свет кој што се разбира, мојата тема е, јас се занимавам и глобално со човештвото, бидејќи мислам дека сега живееме во една глобална шизофренија, каде што се изместуваат вредностите и, да кажеме, регионот, Македонија и регионот, поминувајќи ни долги години на транзиција, поминувајќи ни долги години каде што ние всушност постојано чекаме да бидеме дел од нешто, дел од некакви асоциации и така натаму, Дејан Дуковски вели зошто се што е убаво се случува на други луѓе на други места. Односно, мислам дека доаѓа времето кога треба да престанеме да го чекаме Годо. Годо нема никогаш да дојде и дека треба некако да се фокусираме на она што се вика секојдневна радост и смисла на животот. Тоа е и една од темите во моите представи. Некако мора да се бара и да се редефинира лично поимот за среќа, љубов, почит, се она што е составен дел од нашиот живот и пак велам, со свесноста дека сме смртни и дека сме со рок на траење на оваа планета. Дејан Пројковски, режисер, универзитетски професор, гостин во ова издание на Трилинг. Господин Пројковски, во последен период многу почесто сте надвор од државата, работите Турција, Јужна Кореја, Хрватска, Србија. Што е поголем предизвик за Пројковски? Театарската сцена надвор или дома? Знаете како јас ги делам театрите на две групи. Театри со соништа и театри кои што немаат соништа. И ги одбирам театрите кои што сонуваат и кои што имаат желба и сили да ги исполнуваат своите соништа. И мислам дека е тоа најважното, да најдеме смисла на работата што ја работиме, а во нашата работа, бидејќи театарот е колективна игра, многу е важно да се најде тимот кој што верува дека тоа што го правиме е важно, има смисла и екипа која што ја почитува публиката која што ќе дојде. Се обидувам да работам во театри каде што има актери кои што се добро работат со текстот, се разбира, на кои што работат сериозно со своето тело, актери кои што се спремни на големи предизвици, за да можеме да создадеме сценска естетика која што ќе биде модерна, современа, но која што ќе има во себе нешто иновативно. И мислам дека генерално Балканот е еден простор каде што актерите ни се бескрајно талентирани. Јас мислам дека понекогаш е просто прашање на театарскиот систем, организираноста, посветеноста и така натаму кога не се случуваат резултатите што треба да се случат. Има можност последните 15 на години да работам во многу земји, во многу различни театри и всушност мислам дека е тоа едно големо богатство и голема шанса што ја добив, бидејќи преку театарот некако човек многу повеќе учи за земјите, за нивната култура и од друга страна секогаш е тоа еден важен тест како режисерот да создаде универзален јазик кој што ќе комуницира со публиката таму, бидејќи секогаш кога ќе отидам во друга земја, да кажеме во Сеул кога работев, секогаш првите денови се обидувам да прошетам, да видам дел од градот, да отидам на местата каде што се собира местното население
за да пробам да ја почувствувам енергијата и да си одговорам во себе што јас имам да им раскажем и да им споделам на овие луѓе и како всушност ќе ги срушиме културните бариери и разлики и како ќе почнеме да создаваме еден наш заеднички јазик сценски. Господине Пројковски, после Милчин и Унковски, вие сте предводник на генерација од нови наследници. Пред тоа Милчин, стариот, Прличко, Ѓоргиевски. Кои се имињата што не смеат да се забораат во овие 8 децении театар? Знаете, има многу имиња што не смеат да се заборават, а она што исто така е важно на нашата генерација е да се обидуваме да ги откриеме имињата што се заборавени исто така. И мислам дека има една голема плејада на актери и режисери што се многу заслужни за она што сме ние денес. А се заборавени или? Па, предпоставам дека се. Знаете, времето е одговор за сите работи, но сите овие што ги спомнавте, уште една голема плејада, мислам дека се вреднувани, дека е зачувано она што тие го работеле, бидејќи, знаете како од 45-та година до денес, како историско време, тоа не се многу години. Така што македонскиот театар и тоа како има еден сериозен развој од првиот професионален театар кој што се случил пред 80 години, до денес да можеме да бидеме дел од современите театарски случувања, зборувам како израз. Така што, еве, јас како дел од Македонскиот народен театар се гордеам со сите големи имиња, но се гордеам и со секој човек кој што бил дел од сценската техника, од таа машинерија позади сцена, односно некако театарот е едно големо семејство како фабрика за производство на соништата. Кога се почнува нешто ново да се создава, кога се има некаква иницијатива, додека се дојде до средствата, додека се направи тоа, некако се поминуваат доста пречки, како видео игра, така си го замислувам. Секој пат има некоја нова пречка, се премина. Океј, само што ќе се премине, имаш нов проблем, па само што ќе се премине, тоа и нов проблем. Меѓутоа, покрај сето тоа, чувствувам дека има силна желба особено на независна културна сцена да се создава нешто. И штрковите као такви ни постана многу интересни на нас, што свативме некои ствари кои не сме ги знаеле до тогаш. Дека се многу блиски до човекот, дека се малтене као и ние. Идеме, се враќаме, на исто место доаѓаме, со ист партнер живееме, ловиме за да преживееме и сите тие работи, ако сватиме дека немаме доволно, одфрламе на некој начин. Македонска театарска и филмска телевизиска звезда. Таа е режисерка истовремено. Избрана е меѓу 10 најдобри актерски таленти во Европа во 2021 година за време на Берлиналето. Сара Климовска, гостинка во емисијата. Добре дојдовте во емисијата. Добре, драго ми е што ме поканивте. Климовска, што значи денес да си глумица во Македонија? Зошто секогаш ми текнуваат негативните работи. Убаво е кога се ствара кога се создава за сопствената култура. Убаво е кога ја имаш моќта, нели, да создаваш култура, меѓутоа во исто време често знае да значи доста пречки, лимитирани можности и понуди и доста борба. Со какви проблеми, пречки се соочуваат актерите денес? Па имаме доста лимитирани можности, имаме доста мала продукција на независен театар, да речеме, ако не сте вработен во театар, многу е тешко да се
опстане како независен уметник во оваа земја. Од друга страна имаме многу малку продукции на филмови. Да, тоа што се снима некако последно време има доста успех, меѓутоа во однос на квантитет е многу малку, немаме телевизиски серии и така натаму, така што во таа смисла има доста лимитирани можности и се разбира и кога се почнува нешто ново да се создава, кога се има некаква иницијатива, додека се дојде до средствата, додека се направи тоа, некако се поминува доста пречки, многу како видео игра, така си го замислувам. Секој пат има некоја нова пречка, се премина. Океј, само што ќе се премине, имаш нов проблем, па само што ќе се премине тоа и нов проблем. Меѓутоа, покрај сето тоа, чувствувам дека има силна желба особено на независна културна сцена да се создава нешто. Првично си имала желба да запишеш модерен балет за сепак на крајот драмски студии. Да, во тој период, бидејќи јас никогаш немав никаква пасија кон класичен балет, нити го работев тоа, само некои основи. Имав желба за модерен балет. Меѓутоа на студиите тогаш имаше одсек модерен балет, меѓутоа повеќе беше педагошки одсек. И тоа не ми одговараше, никогаш не сум се гледала себе си како некаков педагог. И тогаш сестра ми рече, окей, зошто не се запишеш глума? Никогаш немав доперна точка со глума, меѓутоа ми кажа, тоа е сцената каде што може да се поврза неколку работи, и музика, и танц, и глума, и да се експериментира повеќе. Ми се допадна таа идеја и така отидов на глума, никаде. Имате постигнато релативно евидентни успеси на театарската сцена и на филмското платно. Мојот маж, Врба, Сенки, Над Балканот, Нема да бидеш сама, дело од режисерот Горан Столевски. Какви улоги преферирате? Мислам дека преферирам улоги кои што имаат силен женски печат. Тоа е нешто кое што многу ме интересира во последно време, односно почнувам веќе онакви сумисивни жени да одбивам, затоа што мислам дека и на тој начин креираме некаков уметнички наратив кој што е важен да се креира. Се разбира, сакам да експериментирам со различен вид улоги, меѓутоа овие некако силни женски улоги во последно време ги преферирам да ги играм. Разголување ви пречи или предизвик? Не ми е никаков предизвик, затоа што не сметам дека е нешто многу захтевно глумачки. Сепак нашето тело е еден инструмент за нашата професија. Ако тоа има оправдување во делото кое што го правиме, онда не гледам никаков проблем. Обично секогаш тие сцени се кореографија, чиста кореографија. И интимните љубовни сцени, разголувањето, така што нити го чувствувам како предизвик, нити не ми пречи, него е некако дел од работата. Што значи да се влезе во тугите чевли? Никогаш не сум мислела дека во оваа професија влегуваме во туги чевли. Повеќе мислам дека приватно влегувам во туги чевли за да создадам некаква емпатија кон некој, за да ја споделам болката и за да се борам во нечие име. Меѓутоа во професијата влегување во туги чевли ми е неприродно, него повеќе барање на тие некакви карактеристики во себе, копање повеќе во себе, за да го откриам тој дел во себе си, за да пробам така да ја доживеам и да ја одиграм таа улога. Се разбира, има многу различни инспирации кои што се користат, филмови, изложби, општо приказни од животот и така натаму, меѓутоа тие се само инспирација за да го искупам нештото во себе, за да можам да ја доловам таа улога. Филм, театар, трансформации. Како ја оценувате македонската филмска и театарска сцена? Сметам дека, иако многу малку произведуваме филмови, имаме многу големи успеси. Еве, последно Дина Дума
Имаше одличен успех, мислам, имаше сега објавија вчера, ми се чини дека низиниот филм е на Трибека, тоа е многу сериозен фестивал. Претходно филмот 17 на Косара Митик, на Кан имаме на Санденс неколку филмови, мислам, многу сериозен успех има македонската кинематографија. И драго ми е за тоа. Во однос на театарот има неколку успешни проекти, меѓутоа многу е тажно што остануваат некако во склоп на границите на Македонија или на регионално ниво. Ми се чини дека треба да постои можност да се пропатува малце подалеку и да видиме колку сме легитимни во светот надвор, не само во границата на Македонија, бидејќи така често се случува да се автореференцираме, нели? Ако гледаме представи ги споредуваме само нели МНТ, драмски и битолски театар, тогаш остануваме во склоп на тие референции. Ако малце пропатуваме надвор и создаваме односно споделуваме различни искуства, гледаме различни представи во светот на фестивали, на многу различни такви гостувања, тогаш ќе можеме тие новитети да ги носиме и во нашите локални театри. Не знам дали ова е прашање нели на Министерство за култура, не знам дали е прашање на стратегија на културата во оваа земја, меѓутоа сметам дека театарот треба да се отвори малце подалеку од регионалните граници. Зошто многу често кај нас се препознава успехот, било да е на одреден филм или театарска представа, откако претходно ќе се добие некакво меѓународно признание надвор? Па, често е тоа така. Не мислам дека тоа е некаков... Затоа што сме многу мали, предпоставувам, и затоа што уште немаме точната референца за тоа што значи успех, затоа што, еве, и ова што зборувам за филмовите кои што се многу често гледани, односно селектирани на одлични фестивали надвор, многу мал дел од македонската публика ги видела тие филмови. Ако многу ретко, да, имаме проблем со достапност на кина, немаме доволно кина, немаме доволно дистрибуција во Македонија, исто продуцентите нема доволно интерес да дистрибуираат во Македонија и некако тоа останува да го видиме само тој Инстаграм или Фейсбук пост дека тој филм бил успешен и никако да не го видиме тука. Да, го има во Кинеплекс. Зошто културата тогаш е на маргините? Па предпоставувам дека едноставно се нема интерес да бидеме легитимирани во Македонија затоа што на некој начин го немаме поставено тој статус. Тоа е нешто кое што се гаи со години. Ние треба создаваме добра култура, да ја едуцираме публиката, за публиката утре да има добра расуда за тоа што значи добар филм, лош филм, добра представа, лоша представа. Ние во моментов тоа го немаме. Тоа е култура која што се гради. Зошто го немаме? Многу се причините. За театар, мислам, затоа што има константно подеми и падови на театарот. Имаме некои златни години на театарот, потоа пак се создава, има некако падови, па има едни заредени лоши представи, па потоа имаме пак некои златни години на театарот и тоа е една, да кажеме, нема константа. И нема на тој начин како да ја градиме културата. Друго, мислам дека стратегијата за како младите генерации читаат театар и гледаат театар и филмови се уште не е направена. Не мораме многу далеко да одиме. Еве една Србија, каде што во секој мал град има сериозно кино, каде што секој мал град има сериозен театар, каде што луѓето се тепаат 2 недели порано да купат карта за театар. Има култ кој се гради кон глумците, кон луѓето кои што ја создаваат културата, луѓето ги препознаваат, имаат почит кон нив, култ. Кај нас тоа го нема едноставно. Врба, кајмак. За кајмак добивте и најдобра женска улога. На европските пазари, Холивуд, Кан. Што преферирате? Каде се гледате во иднина? Јас сакам да создавам авторски филмови. Авторски филмови обично се филмови кои што се фестивалски, бидејќи секогаш ме интересира новата експериментална форма, нешто кое што не го ресоздаваме, не го рециклираме, него го создаваме.
Ми се допаѓаат и добри комерцијални проекти, се разбира, како серијата, не знам, Сенки над Балканот, кој што е регионално доста препознаена. Мене ме интересираат добри проекти. Дали приказната за Силјан е документаристички филм кој ни ја прикажува македонската традиција и култура? Ја би рекол да. И не само што ни ја прикажува културата, него ни кажува и каде сме. Обработка на една таква тема, као приказната за Силјан, е оживување на едно дело кое е пред се прекрасно, кое ни кажува многу ствари за тоа од каде потекнуваме, кои сме, што сме и како треба да се водиме. Една поучна приказна, така и самиот филм као таков би рекол дека да. Како вие се пронајдовте во овој филм како продуцент? Приказната за Силјан настана сосема случајно, спонтано и беше еден добар начин да ја и Тамара се спознаеме као најблиски соработници, као продуцент и режисер, да видиме како дишеме, како работиме, во кој смер гледаме, како ги посматраме стварите и какви ни се страстите према филмот, дали сме на иста бранова дужина или не. Силјан настана чекајќи го играниот филм кој го реализиравме и го снимивме прошлата година, сега сме веќе 2026, да, прошлата година, кој беше повеќе милионски и бараше многу повеќе организацијски, да и време, и финансии, и све тоа. Приказната за Силјан не влезе во потесниот круг за Оскар, меѓутоа ја зграбчи National Geographic. Дали за тебе тоа е всушност најголемиот успех во овој момент? Апсолутно. Овој филм никогаш не требаше ниту да постои, немаше финанси за да постои. На некој начин беше повеќе некое пополнување на време чекајќи да се случи друг филм. Така што се што се случи врска со овој филм е навистина едно чудо и една огромна потврда за нашиот труд, талент и капацитет како една мала екипа. И пред се за мојата интуиција дека одам во права насока и ги наоѓам правите приказни. Значи немаше амбиција да стигне ни толку далеко. Тоа што веднаш окупи National Geographic после премиерата на Венеција е нешто кое што не се случува речиси никогаш во документарниот свет, на светско ниво. Толку брзо, обично документарците имаат некое шетање по фестивали од година дена пред воопшто дистрибутер да се заинтересира, така што ова беше се како ракета на некој начин. Изборот да баш нашиот филм биде избран за кампањата за Оскари беше исто така чудесно, бидејќи е уште една потврда на National Geographic колку верува во овој филм. Така што тоа е буквално повеќе од доволно и фактот дека добивме до сега 12 номинации на светски фестивали од таа категорија и 7 награди, Гран-при, тоа е навистина и повеќе од што можев да замислам каде ќе стигне овој филм. Си било едно дете кој што живеело у земјата Македонија. Неговата фамилија имала многу земја, произведувале многу храна за народот. Штркот и штрковите беа и една приказна од играниот филм. Така да сосема природно, распрашувајќи се на кој начин и со Animal Handler и прашувајќи како можеме да снимиме штрки, да го имаме во играниот филм, почнавме малце и поише да зборуваме и штрковите као такви ни постана многу интересни на нас, што свативме некои ствари кои не сме ги знаеле до тогаш. Дека се многу блиски до човекот, дека се малтене као и ние. Идеме, се враќаме, на исто место доаѓаме, со ист партнер живееме, ловиме за да преживееме и сите тие работи, ако сватиме дека немаме доволно, одфрламе на некој начин. И као тако ни се наметна да започнеме ги истражуваме, снимивме многу убави кадри
Жан Дакар, мислам дека кој исто е директор на фотографија и во играниот филм, некако се уигравме и така почна приказните да се редат делови и на крај дојдовме до еден документарен филм кој тебе направи бум. Приказната за сиња ги освои симпатиите кај публиката, низа на награди освоивте со овој документарен филм, но во филмот она што ми остави впечаток има една човечка димензија. Борбата за живот, борбата за опстанок. Зборувам за фамилијата предводена од земјоделецот Никола. Како тој дел го изменаџирате? Како успеавте да го склопите целиот тој, за да ја доловите всушност, да го доловите тој општествено политички и економски амбиент во земјата? Само не пазевме што снимам. Значи, ја мислам дека Тамара многу добро ги свати работите, многу добро ги препознава работите, многу полека, предпазливо пристапува према сите тие работи, така и со фамилијата. Тука не беше само Никола, неколку фамилии беа тука пратени, гледани, како работат, што соработуваат, на кој начин, што одгледуваат. Сето тоа, пратики ги штрковите, не носеа до одредени фамилии. На Никола останавме затоа што ја препознавме после и приказната за Силјан. Јас се препознав себе си во сето тоа. Мојот брат живее надвор од Македонија, ја живеам надвор од Македонија. Мене куќата ми е тука и останата е као таква недовршена. Така да, едноставно се читаа знаците. Не знам како да кажам. Знаете, кога ќе идете, читате знак, го препознавате и правиот знак само го ставате на право место. Ја мислам дека тоа Тамара најдобро го направи. Додека ја бев многу повеќе во оној друг дел, затоа што овој филм не е поддржан. Не беше на конкурс, па добиени се пари, па сега го испланиравме, па го организиравме, па и ќе снимаме. Него овој филм беше од ентузијазам тргнат. Кога ги видовме знаци, кога видовме прекрасен еден материјал, кога видовме дека има приказна, само продолживме, што значи дека ја морав паралелно додека они трагаат за материјали, за добра приказна, да паралелно припрема материјали, конекции и сето тоа каде што сите ние се уклучувавме. И овде не сум само ја продуцент, овде има 4 продуценти од Ана Хашми која се уклучи меѓу првите. Тамара, поред тоа што е режисер, Жан Дакар као снимател и продуцент, и јас само као продуцент. Сметам дека треба луѓето почесто да одат во театар, поради тоа што тоа е местото каде што секогаш можат да најдат нешто за себе, дури и кога нема да има ништо, може да најдат нешто, затоа што ние сме таму, ние сме живи луѓе кои што играат на сцената и секогаш можеме да понудиме некаква вистина, иако за нас се вели нели дека актерите лажеме. Знаете дека за користење на телефон се одзема 20% од плата? Извинете, шефице, не е крива Светле, јас ја замолив да ми даде пуњач. Мојот телефон се изгаси, морам да пратам порака. Еве, јави се тука пред сите од мојот телефон. Ајде да видиме што е толку итно. Како не ти е срам? Веќе се спие. Не викајте, молам. Дај ми ја да ја видам. Кај си, бе, мама? Елеле, колку убава торта имаш ти. Кој си има 3 свекички? Ти, мама? Кој си има роден ден, Злато? Елеле, полниш цели 3 годинки, бе. Сега заедно да ги дуваме свекичките, може? На 3, ајде. 1, 2, 3. Браво, мама, браво!
Ајде сега, чао. Ќе си дојде мама за брзо. Не знам, за 1 сат. Ајде, чао. На 16 години сте се двоумеле помеѓу медицина и актерство? Да, да. Што беше пресудно Нина Елзесер да стане денес глумица? Пресудно беше, можеби тоа што имам многу страф од крв. Не, се шалам. Секако пресудно беше тоа што мојот интерес за уметност беше присутен во мојот живот уште од најмала возраст, уште од 5 годишна возраст. Така што сепак и мојата прва љубов е музиката од уметностите, што и не е така случајно, поради тоа што и моите родители се музикални, имаат слух, имам и тетка која што е пианистка, така што сум била уште од мали нозе обкружена со уметности. Така што некако веројатно сходно на тоа најлогично би било да тргнам по тој пат на уметноста. Стигнале во представите Јулија и Ромео, Скопјани, Болва Волво, Ифигенија за ништо, подготвено, активно сте и пред камерите, појавувајќи се во неколку македонски серии. Каков тип на улоги преферира Нина Елзесер? Сега за сега сметам дека добро се снаоѓам, ова може ќе звучи малку нескромно, но сметам дека задоволително се снаоѓам и во трагични улоги, и во комични улоги. Сега во последно време со Болва Вулво почнав и повеќе да го истражувам комичниот дел од себе си. Иако не ми е прв пат да се најдам во таква улога, и веа спомнавте и Скопјани во режија на Милош Антоновски, тоа е представа која што ја работевме по текст на Оливера Ќорвезировска, Улиците што ги нема. И мислам тоа беше базата на нашата представа, и работејќи ја представата во процесот споделувавме разни наши интимни лични приказни. Меѓу другото, јас ја споменав и мојата лична приказна со мојата мајка кога сакав да се преселам од дома, да се иселам од дома. И така настана цел еден монолог кој што беше вистина многу комичен, во кој што јас ја играм мајка ми, но сето тоа е доведено до некаква карикатура, секако дека мислам тоа беше потребно за да се добие ефект во представата. И тоа можам да кажам дека е првата представа во која што сум се пробала во некоја така покомична улога, и уште тогаш почувствував дека можеби можам да се снајдам таму, а сега во Болва Вулво со Синиша Евтимов, режисерот, навистина добро соработувавме и сватив дека можам и таму да се снајдам. Така што би сакала се да играм. Сакам се да играм, секако. Мислам, не би можела да изберам. Нема нешто кое што ми е подраго, само сакам да истражувам, а сега во моментов тоа што најпоследно сум го истражила е комичниот дел, па сега можеби малку сум посветена на тој дел, но секако би сакала да ги истражувам сите аспекти на актерството. Дека театарот ви е влезен длабоко во срцето, точно ли е дека пред некој период, поточно во представата Фамилија Адамс, вашиот колега Сашо Тасовски морал да ве носи на грб, бидејќи сте биле со скршен прст? Да, всушност прстот го скршив, бидувајќи внатре во сандакот на представата Ифигенија за ништо. И требаше да излезам од сандакот и прво тропав со рацете, а тоа беше една тешка основа, масивно дрво. И јас лупав прво со рацете и после почнав и со нозете, а бев боса. И тоа е моја немарност секако, но тоа се бараше од мене за да ја изиграм нели улогата како што доликува и како што беше договорено за премиерата. И го скршив прстот, а утре дента требаше да одиме во Велес на фестивалот Петре.
и да ја играме представата Фамилијата Адамс. Јас утрината отидов на доктор и ми рекоа никако играње представа. Ова не, значи мора да се мирува, затоа што прстот е скршен, допрва треба да се лекува и слично. Во моментов не смеете да играте представа. А јас во Фамилијата Адамс имав некои така физички напори кои што беа потребни да ги направам за да ја доловам нели улогата до крај. И јас си реков што ќе правам, се слушнав со режисерката, ми вика не знам, ти одлучи, со Теја Беговска. Ми вика не знам, Нина ти одлучи, твој прстот, ти си го скрши. И јас си велам добро, окей, ќе отидам во Велес и отидов и бев со Завој и Сашо Тасевски, тогаш излезе тоа видео од Сашо како ме носи на ушка за да ме пренесе од ресторанот до театарот во Велес. И тоа беше доста интересно, бидејќи таа изведба ја играв со штаки и секако бев многу горда на себе си што не се откажав во ниту еден момент, дури и кога имав вистинска физичка попреченост, но некако и покрај таа физичка попреченост едноставно не е возможно да се откажам јас од мојата професија, бидејќи сепак испадна дека е возможно и така да се изведе. Нина Елзасер, млада актерка од Драмскиот театар, гостинка во Тренинг. Елзасер, културата во Македонија низ призмата на младиот човек. Па сметам дека театарот не е доволно застапен и можеби уметноста воопшто. Секако ми е многу драго што сум повикана во оваа емисија и што секако имаме некаква видливост на телевизија. Драго ми е и што сум добитничка на Златната буамара на популарноста оваа година, која што е сепак нели манифестација за видливост. И драго ми е што се грижат луѓето за уметноста, но сепак мислам дека не е доволно. И сметам дека треба луѓето почесто да одат во театар, поради тоа што тоа е местото каде што секогаш можат да најдат нешто за себе, дури и кога нема да има ништо, може да најдат нешто, затоа што ние сме таму, ние сме живи луѓе кои што играат на сцената и секогаш можеме да понудиме некаква вистина, иако за нас се вели нели дека актерите лажеме, но сепак ние не лажеме, ние го подготвуваме. Вие кажувате суровата реалност? Ја кажуваме суровата вистина, која што можеби луѓето не сакаат некогаш да си ја признаат или можеби не ја препознаваат воопшто. Уметноста има големо влијание во општествениот амбиент, но колку и на каков начин се слуша гласот на режисерите, актерите. Тука е крајот на ова издание на Трилинг. Доведување и се гледаме за 7 дена во исто време.